Зошто? Затоа што многумина го оплакуваат. Морето, што толку повеќе го острадува, сѐ повеќе му се допаѓа песната. Мислев дека сите денови дуваат како вир. Сѐ помина како сенка, имам меморија. Мојата сакана ме сакаше и таа ме остави. Не го гледам нејзиното лице бело, срцето ми е боло. Љубовта. Отров. Болест. Љубовта. Филозофија и поезија без граници. Велат дека е за човек, но дали сите тие една до друга, една па друга, беа луѓе? Почнав од детството со лисица, а потоа станав волк кон сите. А во рамките на активностите за меѓуетничка интеграција во образованието, нашето училиште Орде Чопела учествува долги години, но оваа година имаме нов партнер училиште, а тоа е гимназијата Преродба од Житоше. Заедно со гимназијата ние добивме проект од Министерството за образование и наука, со што во иднина ќе реализираме бројни активности, а се разбира ќе има и големо дружење. Денес на иницијатива на колегите јазичари и младинската секција при Средното општинско училиште Орде Чопела поттикна еден настан помеѓу двете училишта, значи Орде Чопела и Преродба од Житоше, каде што ќе се реализираат двојазични песни за љубовта, бидејќи знаеме дека љубовта е мост за меѓуетничка интеграција. Што е целта на овој проект? Целта на овој проект е да ја поттикнеме меѓуетничката толеранција помеѓу сите во општеството. Јас сум Дашмир Јусуфи, координатор за МИО проекти од Гимназијата Преродба Рилиндија од Житоше. Денеска сме овде присутни со две колешки други и со две ученици на покана од училиштето Орде Чопела од Прилеп во тема за Свети Валентин, денот на љубовта што е. Ние денеска, како што ви реков, присуствуваме и сме благодарни на поканата што не поканија од ова училиште. Исто така планираме да реализираме и други проекти. Пред извесно време аплициравме заеднички како партнер училишта за други МИО проекти, што имаше еден грант од страна на Министерството и за среќа го добивме тој проект. Сега натака планираме неколку активности да реализираме заедно со училиштето и баш сум горд, јас како координатор од нашето училиште, што овој проект го добивме заедно со училиштето од Прилеп, пошто сме блиску и вака. Мислам, како општини и плюс тоа треба да соработуваме и како општини комшии што се, на пример, и за учениците, и за професорите, и за сите.